Порака на Светската конференција на министри за млади, Генералното собрание на Обединетите нации, во 1999 година го прогласи 12 август за Меѓународен ден на младите. Меѓународниот ден на младите за прв пат беше одбележан во 2000 година, со намера да го прослави придонесот што го даваат младите во решавањето на некои од најзначајните прашања, како што се образованието, вработувањето, решавањето на конфликтите и социјалната правда. Почитувани млади, денеска е нашиот ден. Денеска е Меѓународниот ден на младите, под мотото да практикуваме здрав начин на живот, да бидеме активни, да бидеме мобилни, да спортуваме и да бидеме секојдневно помеѓу нашите најблиски. Нека овој ден биде потсетник за сето она што заеднички го направивме во изминатиот период и секако мотив плюс да го подобриме нашето секојдневие, да го подобриме нашето општество и заеднички да бидеме активни. Нека ни е честит Меѓународниот ден на младите. Секоја година се избира тема на Меѓународниот ден на младите во соработка со младинските организации. Тема на овогодишниот ден е трансформирање на системите за исхрана, младински иновации за заштита на здравјето на луѓето и на планетата. Dhe përveç kësaj, të jesh i përgjegjshëm për të drejtat dhe detyrimet, është një kualifikim që i takon qytetarëve të ndërgjegjshëm, që këtë përcaktor e meritojnë jo vetëm si identitet urban, por edhe si identitet social. Në këtë kontekst, të ushqehemi mirë nuk do me thënë që është vetëm kujdes për shëndetin, por është gjithashtu kujdes edhe për identitetin urban dhe social. Prandaj, ushqehuni mirë dhe jetoni mirë. Целта е младите да дадат придонес кон главните предизвици со кои се соочува земјоделството на глобално ниво, вклучително и прехранувањето на растечката светска популација, намалувањето на руралната сиромаштија и управувањето со екосистемските добра и услуги во контекст на промените на глобалната животна средина. COVID-19 пандемијата јасно ни покажа колку е значајно да го сочуваме здравјето кај младите луѓе, особено и менталното и физичкото здравје. Овогодишниот Меѓународен ден на младите се одбележува токму со таа тема, односно како да се зачува здравјето на младите луѓе. За таа цел донесовме и закон за субвенциониран студентски оброк, кој што треба да поттикне здравиот начин на живот кај младите. Користете ги приликите и хранете се здраво. Среќен Меѓународен ден на младите. Клубот за младински прашања и политики е неформално тело во Собранието на Република Северна Македонија, составено од членови на сите парламентарни партии. Клубот е за прв пат формиран во 2017 година, по примерот на Европскиот парламент и останатите западноевропски парламенти. Klubi i Deputetëve për të Rinj ka për qëllim krijimin e politikave të suksesshme për të rinjtë, krijimin e mundësive për të rinjtë në vendin tonë. Prosperiteti dhe mirëqenia e çdo shoqërie është lidhur ngushtë me kujdesin dhe ndriçimin e rrugëtimit të të rinjve në vendin tonë. Целта на клубот е остварување на интересите на младите во државата во соработка со младинските организации, неформалните младински групи и партиските подмладоци. Клубот е поддржан од претседателот на Собранието, од генералниот секретар и од координаторите на пратеничките групи. Почитувани, како директен претставник на младите во Собранието на Република Македонија и како координатор на Клубот за младински прашања и политики, би сакал да ви го честитам Денот на младите. Клубот за младински прашања и политики е отворен за соработка за вашите предлози и идеи, се со цел да се изнајдат решенија. Имаме соработка со сите младински организации, отворени сме за сите млади. Вршиме надзор над спроведувањето, имплементацијата на Законот за младинско учество и младински политики. Би сакал да ве поттикнам активно да учествувате во развојот на вашите локални заедници и на национално ниво и заедно да ги решаваме проблемите. Во сегашниот состав на Собранието, во клубот членуваат 12 пратеници помлади од 36 години. Në kuadër të qëllimit strategjik për parlament të hapur, Kuvendi vazhdimisht zbaton aktivitete për edukimin dhe informimin e qytetarëve mbi punën dhe rolin e dhomës ligjvënëse. Fokusi kryesor i aktiviteteve të tilla është puna me të rinjtë. Instituti Parlamentar organizon seminare dhe punëtori interaktive për nxënësit e shkollave fillore, të mesme dhe për studentët. Ne si deputetë përfshihemi rregullisht në këto aktivitete në mënyrë që të ndajmë me të rinjtë përvojën tonë praktike gjatë kryerjes së funksionit të deputetit. Во рамките на програмата „Имам став“, една од темите на кои дебатираат младите, коинцидира со темата која се одбележува на овогодишниот Меѓународен ден, а тоа е начинот на исхрана и проблемот со прекумерната тежина кај младите.